Годинава наместо ориз ке се жнее плевел, тврдат оризопроизводители од Чешиново Облешево. Препаратите наместо тревата и овој пат ке ги изгорат земјоделците. Според нив, оризот оваа сезона никнува многу тешко, а зрната се со лош квалитет. Останаа позелени, гадни многу и ќе се алува. Со растењето е катастрофа. Тоа е од водичките препарати. И по тие трава. Не раста, трава се пули. Ништо тоа, катастрофа е. Разочарувањето на оризарите е уште поголемо зашто сега препаратите се поскапи од кога и да е. Многу скапи препарати, тоа е чуда. 4 лярки 1 кило препарат, за шо? Фрлиш во водата, ја ќе биде, ја не било, и не се знае, и тоа е така, и не е сигурно ништо. Ваквата состојба со оризовите ниви ги загрижува земјоделците, зашто цела година труд наесен ќе им падне во вода. Ако треба да е 700 кила, ќе нема ни по 300 кила. Нема ориз оваа година. Но освен ова, земјоделците имаат и стара главоболка. Оризот од претходната реколта на голем дел од производителите им стои во амбарите, зашто понудената цена за откуп за нив е разочарувачки ниска. Токму и поради ова, дел од нив веќе размислуваат да се откажат од оризопроизводството. Ја не сум многу заинтересиран да се сее. Затоа што нема сили со него више, не може да останеме. Така, само се троши. Само се трошат, готовината ќе ја потрошиш. Готовината ќе ја потрошиш, другото треба да чекаш, а што ќе чекаш? 13 динара арпата. Така ли било? Беше едно време, ама арпата беше поскапа. Колку род ќе се жнее од нивите во Чешиново Облешево ќе се знае за два и пол месеци. Годинава неизвесноста на земјоделците тешко им паѓа, зашто по подолг период времето беше на нивна страна.